Продолжуваме со дневникот на телевизија 24, наши гости во студиото, млади шампиони, млади гении, заедно со наставничката. За што станува збор? Станува збор за детска олимпијада која што се одржа во Лондон, детска олимпијада во знаење или World Scholars Cup, каде што учествува 1200 учесници, над 1200 учесници од целиот свет, а нашиве гении, ако можем така да кажем, се вратија со 44 медали. За што станува збор? Одиме поред од моје десно па на лево. Добре дојде за Билјана Стојановска, наставничка. Добре ве најдовме. Ви благодариме на поканата. Како сте? Супер. Срекни. Импресиите легнаа после Лондон или? Да, импресиите легнаа. Чувството е прекрасно. Горда сум на овие деца. Овие се дел од еден тим. Таму во Лондон беа два тима вкупно. Тука гости сега кај вас сме со машките. Да, имаме и девојчиња и женски дел. Да. До вас е Максим Таневски, тој веќе беше гостин кај мене еднаш и тоа после Прага, ако не се лажам. Во Прага отиде со колку медали? Со колку медали се врати од Прага? Од Прага се врати со две медали. А од Лондон? Од Лондон со седом, така што голем напредок. Добро. Велам, добро дојде и за Андрија Крстич. Добар ден. Добар ден. Ти имаш највеќе медали? Да. 15. 15. И какво е чувството, какво ти беше чувството кога дозна 15 медали? Па, 15 чувството беше како трудот што сум го вложил да се исплатил на крај. И како награда за се. Имаш дома место каде да ги ставиш или? Има место. Да? Добро. Ама се прекупуваат со од Скопје рундат. Колку медали имаш вкупно вака? Од со не само од Лондон, со сосед дома. Предпоставам цела соба, така? 27. 27, браво. Петар Калкашлиев. Добре ден. Ги заборавихме медалите, ама овде... Да. Ова што е ова? Ова е алпака, тоа е како маскотата на, на преварот и треба нешто да прикажува издржливост и да и таму всушност ни дава да им бидеме како родители на нив и ни ги дава да ги чуваме дома, но тука само една ја имаме. Ама секој довел по една. А сите имате по една, така? Да. И девојчињата. Имаше уште еден тим, така? Так. Наставничка, значи во другиот тим беа Корнелија Панијанин, Калина Чакаровска и Ангела Ристеска. Тоа се вкупно 6 ученици кои што беа на ова детска олимпијада. И практично овде имате надпревари од наука до поезија. Ајде да го разглобиме конкретно, опазете да налетне ова, тоа што е издржлива. А што се случуваше? 1200 учесници претпоставувам од не претпоставувам туку од целиот свет по сликите кои што ги гледав, кои што затоа што ве пратев и 44 медали претпоставувам тоа е гордост и за вас и за училиштето, а гордост е пред се и за Македонија. Од наука до поезија, што значи тоа? Во што се надпреварува овие деца и девојки? Надпреварот почна во регионалната рунда во Скопје, која што беше во март, и таму се квалификува за една од глобалните рунди, која што тие може да си ја бираат, градот може да го бираат каде може да одат. Надпреварот е многу поразличен од нашите надпревари. Постои една тема на која што тие треба да учат, да го надградуваат своето знаење и потоа да приложат да го приложат знаењето во теоретски и во практичен дел. Теоретскиот дел е одговарање на прашања, а практичниот дел се дебатите. Е сега бидејќи надпреварот трае вкупно 5 дена со се деновите на запознавање, со се културната вечер, со се деновите на знамињата и на доделувањето на наградата. 26 до 31 јули, така. До 30, до 30 јули беше, да, 5 дена траеше. И два од тие дена од 9 часот наутро до 18 часот тие се сконцентрирани и се на надпревари се надпреваруваат и затоа имаат можност да освојат толку многу медали бидејќи имаат различни делчиња во кои што се надпреваруваат.
понатаму, верувам, тие ќе се кажат. Ова се сега наши шампиони. Да. Така? Да. 44 медали вкупно. Максим, Андрија, Петра, како изгледа дебат? Говорите на англиски таму? Да. Да. Таму дебатите, да, на англиски се. И една дебата се одвива со две страни, за и против. И има дадена одредена тема. На таа тема ние дебатираме и креираме аргументи во рокот 15 минути. И зависи од која страна сме. Ако сме за, креираме аргументи на дадена тема за. Ако сме против, обратно. Ги имате темите предходно, Андреја? Имаме и цело лето, предпоставам, сте се спремали. Вие лето немавте оваа година или имавте? Имавме. Темите има три дебати, три теми, сите различни се, никош не се преклопуваат од предходниот превари. И зашто дебатирате најчесто? Епа, најчесто за тема што е поврзана со шесте теми за учење што ни се за надпреварот. Една тема ме интересира, например, некоја? За нашата втора дебата имавме тема дека треба да вратат црте живопештери како видна уметност во повеќе сегашен свет. Ви беше страф? Петр, ви беше страф од конкуренција? Мене баш не ми беше страф, бидејќи јас бидејќи имам многу искуство со ова и мене баш многу добро ми иде тоа дебатирањето и јас во свој смислам дека од целиот таму натпревар 90 место индивидуално таму. Добро, тоа 90 место е, сега треба да ја објасниме на луѓето наставнички што како оди ова 90 место, 26 место, бидејќи нели обично сме научени што значи тоа прво, второ, трето место, велиме шампиони 44 медали и веднаш да кажам дека овој тим е квалификуван на турнирот на шампиони кој што треба да се случува во Соединетите Американски држави на престижниот Јел, така? Во Лондон бевте исто така на престижни универзитети и затоа ве прашувам, се плашевте од си викат идеме ние од мала Македонија овде сега од Лондон, кога дојдат од цел свет или не? Трема. Имавте? Не баш. Не? Па и покрај тоа што конкуренцијата беше евидентно голема и имаше преку 600 јуниори, во делот за јуниори, имаше преку 600 учесници. Ние сепак вложивме многу труд и се спремавме многу преку летото. Така што не, мене лично не ми беше страф да се надпреварувам и да одам против странци, американци. Од кој ви беше најмногу? Од кој најмногу се плашивте? Од кој мислите? Ајде се. Повеќе групи. Прилично јаки во надпреварот се децата и учесниците од Израел и Израел. Да, и од Канада. Тие се прилично јаки во секое поле на надпреварот. Тие се јаки затоа што тие имаат училиште за gifted and talented, така им се вика основниот дел на училиштето, училиште за надарени, за талентирани ученици. И голем дел, еден цел чартер автобус беше од Израел, од тоа училиште. И тие се подготвуваат и во текот на нивната настава во цела измината година се подготвуваат за овој надпревар. Значи си го сваќаат на ниво на држава многу сериозно. Пред да ви се заблагодарам, вие сега која одделение ќе идете? Осмо. Сите у исти клас, у исто одделение сте? Не, јас и Андреј сме во исто, а тоа е од друга. Ама сите сте од Песталоци? Да. Иста генерација. И сега 8-мо, значи 9-то и сега размислувате вие, вие што размислувате за во иднина? Сакате да останете во оваа држава или да си одите? Па зависи од што? Дали ќе се промени како што е околностите, што ќе ни нуди, што ќе не ви се допаѓа сега како изгледа држава? Па може би е рано за да се каже. Добро, не важно, мислам доволен е одговорот. Тоа е тема за дебата. Андрија, ти? Би останал? Би се прошетал малце, но би останал. Да? Ти недостасува нешто малку повеќе за да истражува, за да работиш? Да. Да? Дефинитивно. Сакам се светот дови. Петар? Па, јас сепак многу се сакам државата, но мислам дека еве барем за школувањето
ќе биде многу добро за мене да отидам негде во странство, кај што може поише да научам и да успеам во иднината поише, ама дали ќе останам во Македонија, не сум сигурен. Зашто? Сега со тебе, пошто ти си деватер, вака со тебе можеме, зашто? Па, има причин... Што те нервирало? Па, нема ништо лошо, ама може би ќе отидам негде и ќе го засакам месето, ќе си останам. Се уште не сум сигурен, има време да отидам да се школувам во факултет негде таму. И мислам дека тогаш би можел да одлучам. Што ве нервира, ве прашам уште во држава? Што најмногу ве нервира? Сите тројца ве прашам. Па... Вести, претпоставам, не гледат или гледат? Не? Некогаш? Да? Некогаш ти е... И што ве нервира? Часот. Да? Епа, јас на 12 годишна возраст, тоа што можам да го кажам што ме нервира и тоа што мене може да ме нервира е образованието и толку колку што може да ми понуди државата. Mm-hmm. Сега, тоа што сакам да го кажам е дека в моменталните услови јас би одел по странство и би одбрал странство, пример Данска или Шведска, за студирање и за школување. Андре, што те нервира? Па, мене скоро све ми е добро, ама како народ сме малце по назад од другите земји што се поголеми. Во која смисла? Па во смисла, например, ете, пред неколку недели дали беше на вести кога имаше дека тие што ги собираат контейнерите не сакале да ги собираат веќе, не знам баш што се десило, ама цел град со ѓубре беше. Така тоа малце ме зачуди зошто кога и тие живеат таму. И еве и со овие сега тротинетите што ги ставија да си платиш, да си ги возиш. Ага. Сите други држави, Грција и Кипар имаат такви, луѓето си ги возат нешто им прат. Тука кога ги ставија, некои луѓе си вика, ај ке си ги земам, подрум ке си го ставам, да си го чувам така. А другите не си ги возат. Петар? Јас исто како што Андреј рече, многу народот е по-лош и исто така за тие тронетите, многу луѓе слушам дека ги рушат, што мене баш не ми се свиѓа. И друго да спомнам, многу нецели од град има многу графити, такви шкрабаници и тоа го прави град да личи многу по-неубав и тоа е една причина зашо баш луѓе не доаѓаат у градот. Јас ви посакувам уште многу успеси. Бидејќи зборавме и за позитивни работи, но сакам да видам како размислувате наставнички ова дека сме лоши како луѓе, веројатно треба да го прифатиме ние сите и да се чукнеме малку. Мислам, не, јас и вие тука генерално сите кои што не гледаат и веројатно треба да се замислиме малку. Па добро, ако сме лоши, значи дека има простор за подобрување. Да. Јас сум веќе оптимист. Не оптимист сум, јасно се надевам дека овие апели од овие шампиони дека ќе стигнат до таму каде што треба. И се надевам дека тие стигнат да се образуваат и да бидат на факултет, ние ќе имаме сите сила нешто да смениме за нивно добро, па тие ќе ни ја влечат понатаму. Да. И ќе се вратат кој е Данска, кој не знам ти каде е Америка, кај сакаш идеш, Петар, не знам кај е. Предпоставам, ќе се вратите ако одите некаде, па ќе дојдете како исто успешни луѓе. А ви посакувам многу успеха, јас и понатаму, овие ќе продолжите веројатно како тим се уште да се надпреварувате и уште повеќе предпоставам следен предизвик ќе ви биде Израел. Така се ја малку ви нервира тоа, сакате се надпреварувате со најдобрите. Многу се тие подобри од нас или не? Ами... Многу ни бегаат. Знаеш ова како во футбол, но тука не сме, така? Ама сепак ми треба да се демотивираме, можеме... Таман работа, никакво демотивирање, затоа постојат уште надпревари. Јас се надевам дека на ЈЕЛ ќе растурите, може би ако не оваа година, дека следнава година ќе отидите на тој турнир на шампиони. Наставнички, и вие имате навистина голема заслуга затоа што посветено работите со овие деца, па продолжите и понатаму. Ви благодарам.
Благодарам уште еднаш, Бијана Стојановска, наставничка во Песталоци, овде беа Максим Танески, Андрија Крстич, Педар Калкашлиев, нашите шампиони, нашите млади гении, кои што беа на Детската олимпијада во Лондон, каде што учествува преку 1200 учесници од целиот свет, се вратија назад со 44 одличија, медали, и мислам дека апелите кои што ги дадоа на крајот буквално треба да не замислат како систем, како држава, за тоа како функционираме и каде атираме, и кога велиме дека сме лоши луѓе, и сите потврдуваат дека нешто има лошо во нас и дека треба да се промениме, да гледаме малку на оптимистичката страна. Има и женски тим кој што учествуваше во Лондон, да видиме искрени до крај, Корнелија Панијан, Калина Чакаровска и Ангела Ристевска, исто така и тие се закитија со одличија, меѓутоа, бидејќи се одлучивме за машкиот тим, благодарам се уште еднаш, овде завршуваме, благодарам што не гледавте, а гледавте уште едно издание на Дневникот на телевизија 24.